Ова е редовна седница на регионот, кај што треба да помине завршниот финансиски, завршната сметка на центарот, програмата за 2022-2023, проектите што ги планираме. Имаме презентација од страна на Министерството за локална самоуправа од проект со поддршка на Швајцарската амбасада, тоест СДЦ, со кој се предвидува студиско патување во некоја европска земја. Денеска треба тоа да одлучиме, да им се презентира на градоначалниците целите на овој проект и што би било згодно да научиме од искуствата во ЕУ. Споменавте кои активности ќе ги имате. Имате ли некој план што ќе сработите во текот на ова? Така, во тек се така наречени форуми на региони, кај што се поканети претставници од сите општини на регионот, како и бизнисите и невладиниот сектор, да придонесат во проектите што ќе ги аплицираме во следниот период. Тоест за тековната и за 2023-2024 година. Тоа е по препорака на швајцарците, начин на работа во швајцарската држава. Истото сакаме да го примениме и кај нас, со тоа што ќе обезбедиме граѓанска инклузивност при носење на одлуките.